Им оддаваме почит на евреите од Македонија кои трагично загинаа во логорот на смртта Треблинка. 7144 евреи од Штип, Битола и Скопје никогаш повеќе не ги видоа своите родни градови, рече во својот говор на одбележувањето на 81 годишнината од Холокаустот на македонските евреи председателот на еврејската заедница Пепо Леви. Само затоа што нивната вера, култура и традициите се поинакви од ариевската раса. Зар затоа Хитлер требаше да уништи 6 милиони евреи? Зар затоа нацистичка Германија и фашистичка Бугарија, предводени од Хитлер и цар Борис III, требаше да убијат 7144 евреи? Логорот Треблинка во окупирана Полска остана нем сведок на трагедијата на македонските евреи. Не сме овде да отвораме рани од болното минато, туку да испратиме порака нешто слично да не се случи никогаш повеќе, рече техничкиот премиер Талат Џафери. Како генерации на денешнината, должни сме да отвараме надеж во името на сите положени животи, на сегашните генерации и најмногу во името на светлата иднина за идните генерации. Обврска на сите е да градиме свет во мир, во кој што сите граѓани имаат еднакво право да живеат во слобода. Од соседна Бугарија, поранешниот премиер Бојко Борисов објави дека се горди што Бугарија ги спасила бугарските евреи. Денес, кога повеќе од кога било имаме потреба од лекција по родолјубие, се сеќаваме на подвигот на Бугарската православна црква, на политичарите, јавните личности, интелектуалците и обичните граѓани, кои не дозволија да бидат испратени во смрт нивните сонародници евреи, напиша Борисов. Борисов ги спомна македонските евреи, но не кажа дека тогашната бугарска власт која соработувала со фашистите ги депортирала. Горди сме и благодарни за подвигот на нашите предци што доведе до спасување на речиси 50.000 бугарски евреи. Бог да ги прости 11.343 евреи од Франција и од Македонија кои беа однесени во логорот на смртта. Еврејската заедница во Македонија и Фондот на Холокаустот на евреите од Македонија денеска одбележуваат 81 година од Холокаустот на македонските евреи, кои на 11. март 1943 година беа депортирани во логорот Треблинка.